Денеска православната црква ги празнува светиот великомаченик Пантелеимон и светиот Климент архиепископ Охридски. Светиот великомаченик Пантелеимон, родум од Никомидија, од мајка христијанка и татко незнабожец. Мајка му се викала Евула, а татко му Евсторги. Како момче ги изучил лекарските науки. Свештеникот Ермолај го повикал кај себе. Го научил на верата Христова и го крстил. Пантелеимон чудотворно излекувал еден слеп човек, кого другите лекари залудно го лекувале. Го излекувал со името Христово и го крстил. Од завист, лекарите го обвиниле Пантелеимона како христијанин и Пантелеимон излегол пред царот Максимијан на суд и застана пред земниот цар со телото, а со умот стоеше пред царот небесен. Пред царот тој слободно се искажал како христијанин и пред неговите очи излекувал еден фатен човек од долготрајна болест. Ова чудо многу незнабожци обратило во верата Христова. Царот го ставил на маки, но Господ му се јавил во неколку наврати и го избавил цел и неповреден. Тогаш пострадале и светиот Ермолај со Ермип и Ермократ. Осуден на смрт, светиот Пантелеимон клекнал на молитва. Во тој час джелатот го удрил со мечот по вратот и мечот се прекршил како да е од восок. И джелатот не можел да го погуби, се додека светителот не ја завршил молитвата и самиот не рекол да го погубат. Неговите мошти постанале целебни. Светиот Пантелеимон бил исечен под некоја маслинка, која потоа постанала целата накитена со плод. Пантелеимон значи се милостив. Семилостивиот Бог ја примил неговата праведна душа и го прославил меѓу своите големи светители. Овој прекрасен светител за Христа чесно пострадал во својата младост на 27 јули во 304 година. Светиот Пантелеимон се повикува во молитвите при водоосветувањето и осветувањето на масло, заедно со светиот Ермолај и останатите безсребреници и чудотворци. Најубавиот храм, посветен на овој светител, се наоѓа во Светагора. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Светиот Климент, архиепископ Охридски. Ученик на светите Методий и Кирил. По смртта на светиот Методий, Климент, под притисок на германите, тргнал од Моравија на југ. Со Горазда, Наума, Сава и Ангеларија, сите заедно наречени петочисленици, го поминал Дунав, како гостин останал кај царот Борис Михаил и потоа дошол во Охридскиот крај. Прво основал манастир во Белица, каде што му било и неговото прво епископско седиште. Подоцна се преселил во Охрид, од каде што развил голема архипастирска и просветителска дејност за сета блиска и далечна околина. Во Охрид светиот Климент му подигнал црква на светиот Пантелеимон. Имал многу ученици кои препишувале книги со словенско писмо за словенскиот народ. При таа дејност особено му помагал светиот Наум. Правел чуда и за време на животот, како што неговите мошти пројавуваат исцелителна моќ до ден денешен. После големиот труд и верната служба на Бога, се упокоил мирно во Охрид во 916 година. Чудотворни, неговите мошти се наоѓаат во неговиот храм, Пресвета Богородица Перивлепта, кој подоцна е наречен по името на светиот Климент. Преподобниот Корнилий Перејаславски. Во 15-тата година се замонашил од старецот Павле. Подоцна се повлекол во пустина на молчание. Поминал 30 години во молчење, не зборувајки со никого ни збор, така што многумина го сметале за нем. Со пост себе си така се исушил што личел на скелет. Пред смртта примил схима и се упокоил на 22 јули 1693 година. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и Матеју
Поуки од светите отци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор упатен кон оној што е во неволја. И тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајси Светогорец.